Општина Струмица по шести пат во рамките на програмата Форуми во заедницата, но овој пат со веќе силно изградени сопствени капацитети, самостојно организира и спроведува Буџетски форум 2018-2019 година, како можност низ една таква форма на консултација на граѓаните, како што се форумите, да ги охрабри и вклучи сите граѓани на општина Струмица заеднички да размислуваат, да разговараат, да дебатираат, да приоритизираат и заеднички да се договорат за идните локални политики, односно да помогнат во процесот на креирање на локалните политики согласно потребите на граѓаните и во таа насока сите заедно да градиме општина по мерка на граѓаните, општина во која сите ние ќе се чувствуваме среќни и задоволни, општина со буџет креиран на партиципативен начин, буџет креиран токму спрема потребите на сите граѓани подеднакво, буџет со кој општината повторно ќе го потврди своето лидерство во унапредувањето и практицирањето на демократијата во Република Македонија. Почитувани граѓани, форумскиот процес, односно буџетскиот форум во општина Струмица, 2018-2019 година, како дел од програмата Форуми во заедницата, по прв пат самостојно се организира и спроведува од страна на општина Струмица, под водство на градоначалникот господинот Коста Јаневски, и е јасна интенција и порака на општината до сите граѓани дека партиципативното учество на граѓаните во креирањето на општинските политики дефинитивно е од пресудно значење за успехот и напредокот на општината, особено во креирањето на политиките и во таа насока донесувањето на одлуките, пред се во процесот на креирање на буџетот по мерка на граѓаните. Имајте во предвид дека овој буџетски форум е уште една можност граѓаните да дискутираат и да дебатираат за развојните програми и проекти како дел од предлог буџетот на општина Струмица за 2019 година и во тој контекст со своите предлози и идеи да влијаат на локалните политики во сите сегменти, особено да креираат партиципативен буџет за наредната 2019 година. Уште повеќе да потврдите дека сите сте најважни чинители во тој консултативен процес, односно вашето мислење, сугестии и укажувања од страна на општината ќе бидат земени во предвид и ќе се потврдат како пресудни во процесот на одговорно буџетирање и локално владеење на кое може да му се верува. И оваа година, во рамките на петте форумски сесии од овој форумски процес, вие, граѓаните на општина Струмица, ќе имате можност од поблиску да го запознаете буџетот, односно структурата на буџетот, за да на едноставен и лесен начин можете да го читате, разберете и секако го следете неговото исполнување, особено да го дискутирате, за да на крај одлучите каде народните пари ќе бидат потрошени. Присуството на градоначалникот на општина Струмица, господинот Коста Јаневски, и целиот состав на Советот на општина Струмица, како и раководните структури од општинската администрација и надлежните локални институции, месните и урбаните заедници, на сите овие пет форумски сесии во рамките на целиот форумски процес, за сите вас нека биде уште еден дополнителен, силен мотив да бидете дел од тој процес, односно од буџетскиот форум во општина Струмица 2018-2019 година, за да сите заедно придонесете за доброто на нашата општина. Затоа ве поканувам сите граѓани на општина Струмица да се одважите и присуствувате на првата форумска сесија, што ќе се одржи на 9.11.2018 година, со почеток во 18 часот во големата сала во поранешниот дом на АРМ, за да го дадете својот максимум во овој процес на партиципативно буџетирање.